Вечерва ќе најавам, еве, можам ексклузивно да го кажам пред вас, дека имаме еден голем план на целосно автопатско поврзување на Прилеп, значи не само изградба на автопатот од Прилеп до Битола, туку исто така продолжување на истиот до Фариш, односно онаму каде што сега во моментов завршува експресниот пат Градско Дреново — Фариш, да продолжи кон Прилеп со автопат кој што би продолжил секако до Битола, што мислам дека ќе е целосна револуција и во однос на економијата и во однос на комуникациите на целиот регион. Прилеп Битола оди одлично. Морам да кажам дека сум многу задоволен од изведбата. За разлика од некои други инфраструктурни проекти каде што имам забелешки, овдека сум многу задоволен. Очекуваме веќе на крајот на следната година да имаме први функционални 11 километри, а целото решение од 40 километри да биде готово на крајот на 2027 година или почеток на 2028 година, зависно од временските услови, така што еве најдоцна на почетокот на 2028 година ќе имаме автопат од Прилеп до Битола, кој што секако се надоврзува на експресниот пат кој што оди од Градско преку Дреново до Фариш, а како што споменав, од Фариш до Прилеп ќе работиме на проект исто така за автопатско поврзување, така што би имале целосно, кога ќе тргнете од Скопје или од Гевгелија, автопатско решение или експресен пат до Прилеп и секако од Прилеп до Битола.